drugi različni gradovi od Makedonije, Albanci, Makedonci. Mislim da super se slagavme, što odmah se združivme. I to je, mislim da to što ne bi napravi kampu tuku, bolo iskustvo. Shumë personave me një herë fillam të kontaktojmë, komunikojmë dhe me dvete sikur të ishim njohë, këtë më thëmë me ta nga shumë kohë më parë dhe edhe ta është flasë me të gjithë dhe jemi shokë shumë të mirë dhe që presoj se është të vazhdojmë në të shoqërinë tonë me ta dhe me të. Чува е нашиот младински лидер, Индрит Јонузи. Индрит, како си помина на кампот и колку лидерскиот тренинг ти помогна да се го развиеш свој лидерски потенцијал? Што ли? Ја сај кој, за стине ге дитвем ренда тренингу, те кампит, ка че ние кој шуме миркина, ка ню джит баш, ка је наша шу, еде кина пате ням mbrëmje të mira, kena kalu shumë mirë me shokët, jena shërshu me njerët prej qiteteve të ndryshme. Da li ti mundu të izdvojsh tri aktivnosti kështë që ti beja na mileni na kampot? Si te aktivnosti me beja mnogu dobri, mnogu disa se svilja. Najomiljeni së me beja beja aktivnosta së simulacija na čovekovi prava, што јас бев као влада таму и ја имавме владата на Јужна Африка држава и правевме една као игра таму што требаше да донесеме лекови за луѓе кои што имаат една болест. Дали владата на Јужна Африканската република ги има разделено на лисите на тие лекови на нашите лекови? Добро, во ред. Тоа ќе ги оставиме за полоса. Да, ма тоа како звучи многу во момент, како се постигнува тоа? Да. Како? Значи, фокусот ми е на комуникација, што е комуникација, како се... Ќе одговориме на неколку прашања, што е комуникација, како се воспоставува таа комуникација, кои се актори во процесот на комуникацијата и како да воспоставите и да одржите ефективна комуникација во различни случаи во текот на вашиот живот. Топката на парад кој што сметаш дека треба да презентира вториот. После вториот на третиот на четвртиот и така дека не презентираме сите. Си стани, кажи и подеја тоа. Со Џафер Дозмиши имаме една характеристика. Трете сакаме да пишуваме. Коби ни е гурма, обожаваме да гурме, двете сме, имаме учествуване во најдобри театарски представи. Двете сакаме да патуваме. Кој е тати? Не знам шо пишно. Уба! Секој се прават како да нема конфликт, пошто не сакат да присуствуват и мислат себе се како способни за да го решат конфликтот и се задоволни од секоја решение, пошто не мислат дека може да најдат некој подобро решение. Се знае дека за да решуваш некој конфликт треба да имаш логика и многу нешти за да стигнеш до решение. Па затоа нашиот символ е делфин. Ајде, да се слушаме. Може ли да најдеме средина? Само за мајка.
Vidi ga, vidi kako. Што беше тренер на во текот на тие 10 дена и 10 дена се дружеше со нашите млади мировници. Беше во памет и не можам да никогаш да заборавам на тоа што поминавме во тие 10 дена кога бевме заедно. За мене беше многу добро да бидам со вас. Но пред се запознахме самите себе си и воочекме дека иако сме толку многу различни, дека иако си додаѓаме од различни држави, имаме различни... И знаеме дека ги добивме на овој камп, беа многу добри и секој кој не беше на кампот и кој дозна ова после, сигурно сега многу се кае, затоа што беше многу добро. За мене, јас многу научив од тренерите, од Рики и од Фатос. Меѓутоа тука беа и Тамара и Наташа, кои што многу ни помогна да научиме нови нешта, нови знаење, така што... Поминавме незаборавно, значи би препорачала на секој млад човек, на секој стар човек поедно, да не создаваат стереотипи, да не создаваат дискриминација, затоа што тоа не би треба да постои. Бариерите кои се наоѓаат помеѓу нас всушност не постојат. Ние сами ги создаваме во своите умови. Значи, сите сме исти, сите сме еднакви, луѓето се делат на добри и лоши, не на албанци, македонци, турци, власти. Значи, само добри и лоши луѓе постојат. Дури и оние лошите, и во нив има малку добро, само ние треба.